Денеска сме тука во Куманово, во посета на средните стручни училишта. Моментално сме во Наце Буѓони, па потоа ќе ги посетиме и Перо Нанков и Киро Бурнас, бидејќи денеска има тие отворен ден, а тоа е во продолжение на проектот за промоција на дуалните паралелки, кои, еве, во последно време веќе земаат замах. Сме почнале со 11 паралелки пред две години, минатата учебна година тој број се зголеми во 97, а оваа година, еве, веќе според конкурсот кој сѐ уште е во тек за запишување во средно образование, а особено за нас е со интерес стручното средно образование, се предвидени или се одобрени од страна на Министерството 227 паралелки, тоа како барање од страна на училиштата, од интересот на учениците и соработката со компаниите. Ако лани 97 паралелки соработувале со 200 компании, оваа година, значи, имаме склучен договор, училиштата, тоест, имаат склучен договор со над 450 компании, каде што нашите ученици ќе следат практичниот дел. Таму ќе се обучат и ќе се остручат за во иднина, за да можат да се вклучат во пазарот на, да се вклучат во работниот процес директно. За оваа намена јас би бил и благодарен и на швајцарската амбасада, која е промотор на ова и поддржувач на овие активности, и на Министерството и на сите стручни училишта. Како и секоја година, и оваа година во нашето училиште се планирани три струки за запишување, значи машинска струка, здравствена струка и електротехничка струка. Зборам за настава со македонски наставен јазик, истото е и за настава на албански наставен јазик. За струката, машинската струка имаме три профили: техничар за компјутерско управување, една паралелка, 34 ученика, после машинско-енергетски техничар, исто една паралелка, 34 ученика и четиригодишно образование и тригодишно образование конструкциски механичар, исто една паралелка, 34 ученика. Од електротехничката струка имаме електротехничар енергетичар, една паралелка со 34 ученика, техничар за компјутерско управување, две паралелки, 68 ученика, и новата паралелка од оваа година што е планирана, техничар за индустриска мехатроника, тоа е дуална паралелка со Драјкслер-Мајер, фирмата позади нас, 25 ученика. Тие се паралелките од електротехничка струка. И од здравствената струка, стандардно профилот медицинска сестра, две паралелки, 68 ученика оваа година. Вкупно колку е тоа во бројки? Ја знаете бројката? Па тоа се 10 паралелки, а не знам сега колку ученика, 34, 9 по 34 плус 25 ученика. За кој профил очекувате најголем интерес и што покажува праксата од минатото? Стандардно ние запишуваме ученици во сите паралелки, а вообичаено најголем интерес има за електротехничар за компјутерска техника и автоматика. Оваа година очекуваме и голема заинтересираност за новиот профил, таа дуална паралелка што е за техничар за индустриска мехатроника.